odeljenije. Ja sam nastavnik Sonja Kirovakova, доаѓам од Општинското основно училиште Ѓорче Петров, Ропотово, Долнени. Директор Меметалија Азизовски. На овој час ќе се запознаеме со познатата македонска драма Бегалка од Васил Илјовски. Цели да знае и да открива етапи во развојот на драмското дејство, да разликува драмски текст како творба за читање и како основа за театарска представа, да знае проширени податоци за авторот. Еве неколку зборови накратко за авторот Васил Илјовски. Васил Илјовски е значаен македонски драматург, лингвист, дал голем придонес во развојот на македонскиот литературен јазик, македонската литература и македонската култура воопшто. Неговото творештво е обемно, но тука ќе спомнеме само неколку негови попознати дела. Ленче Кумановче, односно Бегалка, пиеса изведена 1926 година. Чорбаджи Теодос, комедија, изведена 1937 година. Два спрема еден, драма, изведена 1952 година. Чест, драма, изведена 1953 година. Повеќе податоци за авторот, за неговото творештво и неговиот живот на следниот линк. Со поимот драма се имаме запознато во претходните одделенија, но на овој час ќе спомнеме повторно неколку карактеристики за овој поим. Еден од трите литературни рода е драмата. Како литературен род, драмата понатаму се дели на драмски видови, комедија, трагедија, современа драма, психолошка драма. Драмата е уметност, односно литературно дело поставено на сцена. Поставеноста на ликовите и на станите е преку диалошка форма. Драмите може да бидат во проза, во стих и комбинирани во проза и во стих. Еден од начините на обработка на извадоков е и според етапите во развојот на драмското дејство. За нив исто така имаме учено во претходните одделенија, но еве ќе ги наброиме. Првата етапа – експозиција. Тука се случува вовет во драмското дејство и запознавање со ликовите. Значи, тука се дава почетното дејство. Втората етапа е заплет, односно развивање на судирот, конфликтот меѓу ликовите. Третата етапа – кулминација, врвот на конфликтот, и од тука започнува неговото разрешување. Четврта етапа – перипетија, односно првиот чекон кор разјаснување и разрешување на конфликтот. Тука се случува пресврт на настаните. Петта етапа – расплет, тука се разрешува конфликтот. Еве една мала кратка задача за на часот. Треба да запишете по една реченица за секоја етапа од извадокот. За експозиција, за заплет, за кулминација, за перипетија и за расплет. Тука може да го стопирате видеото и самите да се потрудите да одговорите на овие барања. Еве како би изгледало тоа. За експозиција, Ленче е млада девојка, љубена во Бошко, заплет, разговорот помеѓу Ленче и Бошко, и ветувањето на Бошко дека ќе работи за да имаат достојна куќа за живот. За кулминација, Бошко бара Ленче да побегне Бегалка за него, штом татко и не ја дава затоа што е сиромав. Перипетија, договорот и планот за бегство, и расплет, Ленче бега за Бошко. Ова се можни реченици според еден начин на обработка на етапите во развојот на дејството. Вие самите тоа може да го направите лично вас како вие гледате на овие етапи и да си направите еден сличен план, се разбира, според вие како ќе одлучите. Што треба да запомниме? Дека
Овој вид творба е комедија, изведена во пет чина. Во драмските текстови дејството е предизвикано од некој конфликт, судир или недоразбирање. Конфликтот може да биде надворешен, судир со некоја друга личност, или внатрешен, судир во личноста, и предонесува да се развиваат етапите во развод на драмското дејство. Добро е да спомнеме за овој извадок или за драмата воопшто тема, идеја и ликови. Темата на целата драма, на целото дело, е Куманово на почетокот од 20-тиот век и забранетата љубов поради социјалната нееднаквост. Идејата да ни покаже дека љубовта не познава разлики и ако е чиста и искрена, може да ги сруши сите препреки и предрасуди. Ликови Аджи Трајко, богаташ, лихвар, велика негова жена, Ленче нивна керка, Донка нивна слугинка, Бошко млад за нечија, Евра негова мајка и уште многу-многу други. И еве неколку препораки за следниот час да се прочита извадокот во учебникот, да се подготват за изведба на драматизација, читање по улоги, тоа за следен час, и да се напишат проширени податоци за авторот. Драги ученици, ви благодарам на вниманието.